Пиењето вода половина час пред оброк може да помогне во намалување на апетитот и спречување на прејадување. Водата го исполнува желудникот, што создава чувство на ситост и доведува до консумирање на помали количини храна. Некои истражувања покажуваат дека пиењето 500 милилитри вода пред оброк може да резултира со намалување на внесот на калории и да помогне во процесот на слабеење. Сепак, други студии не наоѓаат значителни разлики во внесот на калории кај сите возрасни групи. Важно е да се напомене дека додека пиењето вода пред оброците може да биде корисна стратегија за некои луѓе во контролирање на апетитот, ефектите можат да варираат во зависност од индивидуалните фактори. Затоа, се препорачува консултација со здравствен професионалец пред воведување на значителни промени во исхраната или навиките за хидратација. Пилафот со печурки е идеално посно јадење кое се подготвува брзо и е полно со вкус. Главните состојки се ориз, шампињони, кромит, морков и супа од зеленчук, а подготовката трае околу половина час. Се пржи зеленчукот, се додава оризот и се вари во супа додека не ја впие целата течност. Јадењето е богато со растителни влакна и е одличен избор за оние што постат или сакаат полесен оброк. Послужено со сечкан макдонос, овој пилаф е совршено решение за ручек или вечера, а може да се комбинира и со свежа салата. За подготовка на ова јадење ви се потребни ориз, шампињони, кромит, лук, морков, супа од зеленчук, маслиново масло, сол, бибер и свеж макдонос. Најпрво се загрева маслото и се пржи ситно сечканиот кромит додека не омекне. Потоа се додаваат печурките и се пржат додека не ја пуштат течноста. Се додаваат и лукот со морковот и се пржат уште неколку минути. Откако зеленчукот ќе омекне, се додава измиениот ориз и се пропржува кратко. Се истура супата од зеленчук, садот се покрива и се вари на тивок оган околу 20 минути, додека оризот не ја впие целата течност. Пред крај се додаваат сол, бибер и сечкан макдонос. Пилафот се остава покриен уште неколку минути пред сервирање за да се впијат сите вкусови.